Помош за зголемување на вештините за вработување е насловен проектот, дел од програмата Еразмус Плус од Европската Унија. На овој проект работат здружено учениците од Тетовското училиште Моша Пијаде, како и три училишта од Германија, Естонија и Норвешка. Училиштето е прв чекор во потрагата по доброто работно место, истакнаа гостите. Учениците ги подготвуваме за тоа како да дојдат до добро работно место веднаш по завршувањето на образованието. Овој проект им помага и на училиштата да бидат попрактични за студентите, за да можат да се адаптираат за понатамошен успешен бизнис. Ова е прва посета, следната е веќе во април. Во Тетово учениците го посетија салонот на Автоцем, каде преку дружење се запознаа со работните места и можноста за вработување. Учениците имаа можност да ги разгледаат сите работни позиции во Автоцем. Им благодариме што ни овозможија и простор, и време, и луѓе за да прашаат учениците се што ги интересираше. Се интересираа како оди процесот на вработување, какви се вештини треба да имаат и што треба да подготват за да аплицираат за работа. Го посети автосалонот на Автоцем, сервисот и техничкиот преглед и како дел од Автоцем и едукативниот центар. Овие ученици се присутни денеска кај нас за да направат една посета, да видат компанија како работи и како функционира. Целта на проектот е да се подготват студентите за работни позиции во различни земји низ Европа.